Кавадарчани вечерва ќе имат можност да уживаат во класичната музика Билјана Канчева и Ана Гацева со гостите. После ќе ги откриеме гостите. Биле, како е? Дома секогаш е најубаво, најодговорно и најемотивно. Секогаш се чувствувам најпријатно пред мојата публика, пред моето семејство, пред моите Кавадарчани и верувам дека и оваа вечер ќе биде посебно. Морам да прашам, а вечер ќе биде класика, класика или ќе има некои експерименти? Ќе има македонска музика. Вечерва ќе посветиме дел на македонските композитори, кои што имаат огромно значење во нашата култура и сметам дека ако не се поддржуваме ние, кој ќе не поддржува? Тука ќе бидат и гостите на концертот, Даме Камчев на саксофон и Тоше Поплазаров на пијано, кои што ќе претстават и дел од нивниот репертоар. Да појасниме спојката со Гацева. Со професорката Гацева ние соработуваме веќе неколку години, имаме прекрасна соработка. Најпрво сме добри пријатели. Првото деби ни беше во Рим, на еден интернационален фестивал. Потоа низ сцените на Македонија и оваа соработка особено ми значи заради тоа што спојот на енергиите прави да се чувствуваме прекрасно додека настапуваме заедно. Вечер повеќе ќе свириш на флејта или ќе пееш? Рамнотежа мора да има, и свирење и пеење. Не, од сега сум се прашувал, нели? Вие музичарите сепак сте специфика, како ние новинарите. Како оно, знаеш, дишење, користиш техники на дишење кога свириш со флејта, ама што правиме ако, да речеме, некоја секунда подоцна веќе одма треба да запееш? Се се случува во настапите во живо, ние во целиот процес на образование, кој што е многу долг, повеќе од 20 години, тоа е целосно усовршено со техниките и со занаетот, народски кажано. Можам да кажам дека сум среќна заради тоа што јас велам, свирам и пеам, и пеам додека свирам, така да подеднаква енергија давам и при едната и другата интерпретација. За крај морам да кажам, а не спомна, бидејќи си скромничка, Даме Камчев гостин на концертот е брат. Да, мој брат. Кој беше иницијатор да биде баш тој гостин? Тој побара или ти рече, ајде и ти? Јас, заради тоа што честа е моја. Таков прекрасен музичар да биде со мене на сцената покрај професорката Гацева и Тоше Поплазаров.